Нема веќе каде, нема веќе каде. За увек е нас, си што можеш ќе се даде. Нема веќе каде, нема веќе каде. За увек е нас, си што можеш ќе се даде. Нека простата новите големи и мали. Нашите паркети го објавија новиот студиски албум Република Франкенштајн, кој е достапен бесплатно да се преземе од интернет. На изданието има 12 песни, како и ремикс на насловната Нумера. Албумот е резултат на 2-годишната работа на групата. Повеќе од 21 година се обидуваме да излеземе надвор од рамките на нашата земја. Снимивме многу песни, неколку албуми, но овој најверојатно е последен на македонски. Не можеме повеќе да се бориме против струите што го поттикнуваат турбофолкот, но и ефтиниот поп и рап во Македонија. Изјавуваат членовите на бендот и додаваат дека ќе продолжат да се занимаваат со музика, но во нешто поинаква форма. Новиот албум ги содржи песните Made in China, Judy, Bambi, Ми пукна филмот, Болен си во умо, Ало Лили, Honey Bunny, Република Франкенштајн, Бенг Бенг, Мислам, Файрон, Шекерна.